Имаме голем проблем со неасфалтирана улица во селото Црн Камен и по неколку обраќања градоначалникот на Виница Миле Петков останува без слух за нашиот проблем. Километар, 1100, 1200 метри асфалт се работи за 100 метра коцка. Пошто гледате на сред патот вода има, тие работи и лошо пример за инвалиди луѓе, за такви работи многу лошо, не може да се движат, не можат ништо да прават. Самите проверите на слика дека на сред патот вода има на само. Жителите од ова село се крајно разочарани, па преку телевизија Стар бараат решение и тоа на следниот начин. Ние го исто целото, пошто многу пати имаме контактирано со градоначалникот, али не заинтересираноста на градоначалникот, го повикуваме министерот Бочварски да дојде да види што се работи, дека немаме услови за живот едноставно. Тоа се никакви мизерни услови во денешниот 21 век да го решат проблемот, да имаме некои нормални услови за живеење. Ние не тражиме повеќе. Од Министерството за транспорт и врски за проблемот и барањето на жителите од Црн Камен велат: Ќе го разгледаме барањето на жителите од селото Црн Камен и се што е во надлежност на Министерството ќе направиме за да излеземе во пресрет на граѓаните. Информираат од Транспорт и врски.